δουλειά τη φτιάχνω. Είμαι από το Δεν το πιάσετε μετά, γιατί στο μέχρι να σκουπίσετε το εντύπωμα σου ή η group με να πρόκειται. Να λύσετε. Да објасниме прво за листата. Прво имате поздрав од Нови Здравев, кој е носител на листа, кој моментално е во болница. Сиромал има проблем со бубрези, не си ноги. Најверојатно... Да, и стварно човеко се не се секе добро, надаваме се дека секе биде врат и ке... Да. Е сега, јас околу тоа што се вика програма нема да зборувам овај пат за тоа што минатиот пат тоа го биме многу бал. Сакам неколку моменти да ви ги сочам, а инаку искрено тука се осеќам како дома и уопште нема некоја нели стегање дека некој вака ќе направи некој онака. Едноставно и вие како луѓе, вашиот однос према нас што доаѓаме тука ви е пријатен и надевам се дека сето тоа ќе знаеме да ви го вратиме. Значи, работи се за една сериозна работа. Најмалку е битно дали Здравко Коцев ќе биде градоначалник. Многу е битно. Ние, како партија, да земеме, да ја кажеме стоп. Затоа што, еве, замисли, како што се фалат, ако го вземат председателското место, веќе го имат премиерското место, веќе ја имат владата, веќе го имат парламентарното мнозинство, и ако, нели, како што вика Зоран Лексов, го земат и Штип и сите големи градови, ние не знам што ќе правиме другите и не за тоа што ќе изгубиме, туку за тоа како економска политика и надворешна политика, како што ја водат, каде ќе стигнем. Не знам дали сте гледали, ама верувам дека гледате телевизија, тоа денеска што се случило пред владата е на голема срамота. Замислите својот народ да си го тепаш. Значи, замислите човек кој што, еве, кажува луѓето, земал на кредит две крави, земал друг трактор на кредит, штала направил, не знам што направил, и се е на еднашка доваја, а вика, ратата ми е 200 евра, слушнаме, вика, што да правам јас? А ни не спомнува за јадењето дома, што сигурно има фамилија. Ни не спомнува. Значи, тоа е веќе една бруталност, што они едноставно не размислуват. Гледам односот каков е, слушам го денеска коментарот на Зоран Лексов. Значи, јас давам коментар за тоа што ние максимално почитуваме тука, ако ни дадеме да залепиме, тука залепуваме. Да. За разлика од ни, од нас, они лепат кај што ќе стигнат. Да. И коментарот е мека, тоа од страна ние сме го правиле, се нешто ноѓиме мана, дури ке сме се лутиле денеска колку ќе имало, нели, да, на нивниот митинг. Да. Е, затоа па ние ваа вечер сме спремни, во дете што снима, е иначе искусно, минатите избори го затворија, може и сега ќе го затворат. Не се плашиме. Да. Не се знае се он шо се, тоа така да веќе се е уреду. И ги снимаме, да видиме сите автобуси, да видиме со колку автобуси ќе дојат. Тоа вчера што беше у салата, од Дома на културата, беше се очти, е ден немаше од натвор. Освен тие, нормално што дојдеа заедно и тие, нели, екипа. Е се, значи, луѓе кои што со таква една бруталност се нафрлат на такви измачени луѓе, на свои содрагани, што очекуваме ние на? Што очекуваме? Значи, они немат еден правец да размислуват што се да се направи, дали ва населба некогаш нешто се направило или не се направило. Они, нивната цел е да си седат на фотелите и само камен темални. Тука фабрика денеска за шишиња со турците, сите викат, абе, сега кампања не треба, турчино не знаело.
може ќе испадне како тај глумец со Бучев што го донесе, ако си кажате 98-2002. Нао, во ствари подпишува договор, презима се американец, американска фирма. Земја тај 5000 долара. Да, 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 авионски и Думан Транс, нема. Значи, имаме една ситуација, имаме едно школу. Ние како социјал-демократски сојуз. Са наме е дефинитивно грешка. Десино ќе тоа разбориме и со Заев и со Прчковски. Дюнар Исмел исто беше еден поранешен наш функционер, кој што вика, кажува одредени работи за одредени наши личности, нели, што многу сме ги цениле. А у ствари, испаја дека од ние сме ги изгубили изборите, да речеме 2006. Е сега, за разлика што ние како партија, секој пат сме водили сметка за државата повеќе да се направи нешто. Они гледате што прават. Без основа лажни вработувања. У УЈП 25 вработувања. Чекај бе, тоа функционирало со 15, сега ти наеднаш кога даваш 25. Е, од каде бе тие пари? Ај па, нека ги запослат, нели, тие се македонци, без разлика што се ВМРО. Ама ни дадат решение. И они сега ги држат на узда. Ке поминат изборите, ќе извини, шалио сам си. Со здраве. И у полицијата 100 луѓе. Затвори, централен регистер, пошти. Е, па замислите се вие дома, унесуваш 20.000 динара плата, а трошиш 50.000. Колку месеци ќе издрежиш? Ќе издрежиш еден, два, ќе се запишеш у дуканчето, после ќе тропа на вратата до кенджија. Или пак ќе затворат до кенджија. И да не зборувам за се тоа што сме го зборувале, да не се повторувам. Што е сега нашата цел? Да победеме. Тоа што ќе победеме, ќе победеме, колку... Што е нашата цел? Значи, ние направиме таа програма. Таа програма, партизан, служи се ја тоа слово. Направиме таа програма. Мачиме се стварно. Мериме. Вие го имате Георги кој што нема. Не бива вака. Ама расправија до нас на што си. Ама стварно дојдеме до заклучок дека не бива вака. И стварно таа програма што ја направиме стварно е остварлива. Значи не ставиме ние таму Александар Македонски 35 метра. Зашо не ставиме? Прво не сакаме да ставаме, затоа што има приоритетни други работи. За Вајдо, многу ми е јасно, совршено ми е јасно, знаете дека тука сум бил учител, знам ермаката, знам проблемите, значи мене кога ме напуштија од ИСА, јас доби понуда, одма истиот ден доби понуда со истите услови, со парични, со кола, со телефон, да бидам директор на ово тука препријатие, шо е приватното, Бобо Комерц, Славе Лаза и тие. А ја прво беше збркан за тоа што еден шок, што ми напишаа решение со други збори отказно, и тоа од мојата партија, а од друга страна одма добиваш понуда, и нели едното ласка, другото те боле, арно, ама нели треба да се размисли. И сега ја викам ВК, така си размисли. Значи јас сега треба да одам кај тие луѓе, фактички да земам војна да водам со тие луѓе кои што знам каков е проблем. Па најпосле ако треба ќе трпам, па не одам за тие и за тие пари и за тие проблеми што треба да се решаваат. Е сега ќе дојде време кога тај ваш проблем мора да го реши. Сакале или не сакале. И тоа е комплексно, од Чардаклија, па железничка станица. Без разлика, железничка станица, што ставаме, они скинат. Знаменија, чудовеш, на крај краишта тоа е веќе нивен проблем, нивна култура. Они ќе се срамат. Значи, ние и направиме таму еден кружен ток, нели, Рајска градина, ни цекија, они ако имат малко кълки, речат, чекайте бе, вај човек нешто направил тук. За разлика од тај други кој оде за Скопје на работа, стоткаш во куче таму. Не си ни погледни, ни лево, ни десно.